njega. Po nekoliko silnih eksploziji, topčeto se rasprsnalo. Osmalijite go otkrile majstorot i gi pronašle dvata topa. Најмногу дрвени топови биле направени во Крушевскиот район. По наредба на Народното собрание на Крушевската република и на Никола Карев, војводата Цветко Стојчев во село Селце направил седум, а во самото Крушево Ставре Борјар и Митке Манаки шест топа. Непосредно пред ивотекот на Илинденското востание во 1903-та, за период од два месеца, крупно биле направени 17 срешови топови. Сите дрвени топови имале различни димензии. Должината им била од 80 до 150 сантиметри, тежеле од 20 до 70 килограми, а калибарот, во зависност од муницијата, главно колку ѓуле од селски кантар или бомба од битолската бомболеарница. За да се изголеми отпорноста, топовите биле зацврстувани со железни обрачи. Дострелот на овие топови главно изнесувал од 400 до 500 метри. Испробувањето на црешовото топче било извршено два дена по ослободувањето на Крушево. На највисокото место на гумење, Тодор Христов го поставил црешовото топче, му одредил цел, а потоа го наполнил со барут, па го ставил ѓулето и го поставил и фитилчето. На градскиот гласник Митко Манаки му наредил да го извести населението да не се плаши ако слушне силен грмеж. Тоа нема да биде турски топ, тоа ќе се проба нашето црешово топче. Митко Манаки веднаш тргнал по улиците, подзастанувал и возбудливо возвикнувал: Крушовчани и крушовчанки, слушајте вам. Ако денеска слушнете силен грмеж, тоа ќе биде нашето црешово топче, прославеното топче, изработено во нашите оружарници. Да не ги пуштате децата да одат на гумење, да не се повредат случајно. И на вистина, истиот ден, напладне, се слушнал силен тапнеж. Топчето пукнало и се распрснало во парчиња. Неколку души од присутните биле повредени. Меѓутоа, Тодор Христов бил среќен што децата не го виделе и не го слушнале ова, па им наредил на мајсторите да го засилат топчето со посилни обрачи и да му постават ногарки за посилно и по-цврсто да действува. Османлискиот командант Назир Паша ангажирал повеќе илјадна добро вооружена војска со десетина топови групов модел. Бројната состојба на востаничките сили во Крушево изнесувала 1200 востаници слабо вооружени, но со неколкуте црешови топчиња силно мотивирани. Огнено борбено крштевање, легендарното црешово топче доживеало во одбраната на Крушево. Не се знае дали му нанесло жртви на непријателот. Меѓутоа, пукало и се распукувало. Востаничкиот штаб одлучил двете топчиња од арсеналот во Селце да се дадат на одредот на војводата Ѓурчин по советот на подпоручникот Христов да ги намести на одбрано место на калето да действуваат. Од калето се овозможува наблюдување на целиот простор на кај Прилеп. Од кај село Кривогаштани, круповите топови на партија Паша со огромни цепки зинале на кај Крушево,
а камите набиени на пушките светкале на утринското сонце. Сето тоа го наблюдувал во станичкиот штаб од Гумење и војводата Ѓурчин Наумов, чиј одред ги бранил позициите кај Калето. Непосредно пред почетокот на борбените дејства, Бахтијар Паша испратил ултиматум до востаниците за безусловно предавање. Гласикот го носел ултиматумот кон позициите на војводата Ѓурчин Наумов. Ѓурчин го прочитал ултиматумот и одговорил: «Не сме востанале за да се предадеме, туку да се бориме за слободата на Македонија». Потоа ги зацврстил позициите на трешовите топчиња на позициите кај Калето. Започнале грмежи од труповите османски топови. Пукале и трешовите топчиња, пукале и се распукнувале. Трешовите топчиња од арсеналот на Тодор Боријар својот прв и последен истрел го имале кај оружарницата на Тодор Боријар и неговите синови Ставре и Сотни. Горело Крушево, горело и околу Крушево. Според извештаите на конзулите во Битола, османлиската војска донесла 4 дрвени топови заробени во Крушево, Кичевско и во Охридско. Сите овие дрвени топови биле однесени во Истанбул. Меѓутоа, султанот Абдул Хамид II, заинтригиран од топчињата, изразил желба лично да се увери во лудието на македонците. Била организирана демонстративна проба на Срешовото топче во Истанбул пред султанот. Срешовото топче пукнало и во парчиња се распраснало. Целта во која се пукало и последиците не се познати. Меѓутоа, остварен е сонот на сите војводи во станици, грмежот на Срешовото топче да го слушнат и султанот и Истанбул. За историчарот на еден слободолюбив народ нема поголемо задоволство од тоа да го представи може би единствениот преживеан учесник во Илиденското востание. Трешовото топче, овој македонски Давид, се впушти во неравноправна борба со османлискиот Голијат. На тие позиции, бранејќи ја Крушевската република, Трешовото топче беше заробено и однесено во цариградските темни звандани и тесни долапи и таму одлежа 100 години робија. При посетата на македонската воена делегација на Воениот музеј на турските оружени сили во Истанбул на 2 јуни 1997 година беше пронајдено Црешовото топче, изработено во оружарницата во село Селце и по 94 години изнесено на виделина. Другите топчиња и натаму се предизвик за македонската историја. Должината на топчето изнесува 150 сантиметри, а пречникот е околу 20 сантиметри. На поголемата површина се уште е запечена кората, што зборува дека веднаш по сечењето така сурово е ставено да се суши на жешкото сонце. Според наведениве податоци, тоа Црешово топче му припаѓа на арсеналот од село Селце, односно на одредот што го раководел војводата Ѓурчин и кое било наместено на позициите на Калето. Не се знае колку ѓулиња истрелало, но се гледа дека било употребувано.